Живот во болка заради неизвестни тендери. Вака живеат пациентите со ретки болести во Македонија. Болните со мултипла склероза, повторно се соочуваат со недостиг на терапија. Инекциите Копаксон, кои им се необходни, ги нема на клиниката за неврологија, а кога ќе пристигнат, не се знае. Директорот на оваа здравствена установа за Алфа вели дека во тек е постапката за набавка на лекот, но не откри кога ќе го добијат пациентите. Постапката е во тек, се очекува да заврши во брзо време, односно да помине управната контрола. Нема потреба за грижа, пациентите ќе ја добијат потребната терапија. Но проблемот на болните со мултипле склероза не е само недостигот на терапија. Пациентите се жалат дека се приморани да патуваат по 3 часа до Скопје за да се ги подигнат лековите, затоа што терапиите ги има само на клиниката за неврологија. Лицата со МС бараат навремена диагностика и современ третман со нови лекови. Доцењето на терапии поради тендерски процедури е проблем заради кој Сдруженијата на пациенти бараат измени во системот на набавки. Најпогодени се пациентите со ретки болести. Со мултипле склероза секоја година се диагностицираат нови од 90 до 120 пациенти. Станува збор за хронична и прогресивна болест на централниот нервен систем. Во Македонија боледуваат околу 1500 луѓе. Повеќето лица со МС се диагностицираат на возраст од 20 до 40 години. И за околу 2 до 3 пати почесто се диагностицираат кај жените во однос на мажите. Причината за МС се уште не е позната и досега не постои лек, но постојат лекови кои можат да им помогнат на овие лица за да ја стават болеста под контрола.